Почетната цена за домување е 61 денар од метар квадратен. Наддавањето оди чекорно, односно секој оној кој што сака да учествува треба да наддава минимум 10 денари, додека почетната цена за индустриската зона е 61 денар, но чекорното наддавање е минимум 100 денари, за да може да се учествува. Секако на почетокот, за да можат апликантите да учествуваат на јавното наддавање, уплаќаат депозит од 30% од вкупната почетна утврдена цена. Сите овие податоци ги има и во табеларниот преглед на огласот. Доколку има потреба од било какви дополнителни информации, значи, слободно можете да не контактирате од 8 до 16 часот во просториите на локалната самоуправа или преку имејл или телефон. Оваа индустриска зона Прилеп 2 или поточно Сточниот пазар е доста атрактивна, бидејќи има достапен пат до самата зона, е на само 1 километар од централното градско подрачје воздушна линија, има комплетна околна инфраструктура околу зоната, значи станува збор за струја, вода, канализација, одвод, довод и така натаму. И исто така, до самата зона врви и железничката пруга. Значи, од сите аспекти оваа зона е со комплетни перформанси да заинтересираноста на потенцијалните инвеститори биде голема и затоа уште еднаш да ги повикам сите потенцијални инвеститори кои сакаат да изградат вакви погони од незагадувачка индустрија да се пријават на овој конкурс. За дополнителни информации, се што треба, слободно можат да се обратат и до локалната самоуправа.